Ovaj koncert imaše cel da ga približi talentiranite mlade umetnici od regiona. Концертот беше поделен на два дела. Во првиот дел настапив со композиција од Шопен и Моцарт, а во вториот дел секој пианист свираше композиција од домашни автори. Јас настапив со композиција од Тома Прошев, истакнат македонски композитор. Овој настап е големо искуство за мене и се надевам дека достојно ја представив мојата држава и Универзитетот Гоце Делчев. Университетот Гоце Делчев, на кој што ти си, која година? Прва. Значи втор семестр. Да, втор семестр. Имаше ли, од која возраст беа учесниците? Дали беше наменет концертот посебно за помлади категории на пианисти? Воглавно беше со студенти, најстариот представник беше на магистерски студии и јас бев најмлада. Најмлад представник? Да, најмлад представник. И од каде се имаше учесници на концерт? Имаше од Косово, Црна Гора, Албанија и Нелија Македонија. Так, во концертна сала во Тирана се одржува? Да, во концертната сала, во УНЕСКО салата на Националниот музеј. Како си задоволен на тоа што е како организација на концертот? Дали домакините беа на ниво на организација? Да, да, организацијата беше на ниво... Има ли повод заради што се одржува тој концерт? Да, повеќе заради спојување на културите на соседните држави, покажување на европски вредности.